Најдобриот млад научник за 2014 година Даниел Денковски одржа предавање на Електротехничкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев. Предавањето се одржа во рамките на серијата гостувања на Најдобриот млад научник за 2015, кој ова признание го доби од страна на председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов на јавните универзитети во Република Македонија. Целта на предавањето е да се промовира јавниот повик за избор на најдобар млад научник за 2015 година, кој е отворен до 31 декември годинава. Домакин на денешното предавање беше Електротехничкиот факултет на УГД, чиј декан професор доктор Татјана Пачемска изјави. Денес сме домакини на еден извонредно убав настан да го представиме и да го слушнеме предавањето на најдобриот млад научник за 2014 година, господинот магистер Даниел Денковски, кој што е добитник на националната награда која што ја доделува председателот на Република Македонија. Оваа година наградата беше доделена од областта на техничките науки, особено посебно сегментот за телекомуникации, поради тоа ја имаме оваа исклучителна чест да бидеме денешни домакини на овој настан. Она што можам да го истакнам е дека работата во правецот на промовирање на младите научно-истражувачки кадри оди во нагорна линија. Традицијата која што ја започна председателот на Република Македонија и наш колега професорот Ѓорги Иванов е за поздравување. Се надеваме дека таа традиција ќе продолжи, особено во мотивацијата на младите научно-истражувачки кадри кои што продуцираат научни и иновативни идеи, кои што се видливи и препознатливи на европскиот и светскиот истражувачки простор, да бидат промовирани и мотивирани и нашата држава да им оддаде признание. Се надевам дека ја користам оваа можност сите оние млади истражувачи кои што ги исполнуваат условите на конкурсот, дека ќе аплицираат за овогодинешната награда најдобар млад научник, кој што е отворен до 31.12.2015 година. Дали студентите од Штипскиот универзитет имаат интерес да истражуваат со оглед на тоа дека имаме убави лаборатории тука современи? Се менува перцепцијата кај младите луѓе, се повеќе студентите ги бираат техничките струки како нивна идна професија и ние добиваме секоја година генерации на подобри и подобри студенти. Се надевам дека во иднина и некој од нив ќе биде на ова место каде што е денес нашиот почитуван колега Даниел. Магистер Даниел Денковски зад себе има учество како соработник во 5 европски FP7 проекти и еден НАТО проект. Денковски е добитник на 2 награди, коавтор на 1 патент, 2 поглавја од книги, 8 објавени труда во списанија со импакт фактор, 3 објавени труда во списанија без импакт фактор и 33 труда презентирани на меѓународни домашни конференции. Значи, добитник сум на признанието најдобар млад научник за 2014 година за работата што беше завршена во таа година од мој научен аспект. Публикувани се неколку трудови со импакт фактор, специфично за таа година беа 4, уште неколку трудови на меѓународни конференции и една патент апликација. И 2 поглавја од книга, да не заборам. Сакам да истакнам дека наградата најдобар млад научник на Македонија за 2014 година беше мотивација и чест што ја примив таа награда и исто така да продолжам со мојата научно истражувачка работа, која што резултираше во исто така една плодна година во 2015 година, во која што публикувавме уште неколку трудови на во списанија со импакт фактор, уште неколку трудови на конференции презентирани, меѓу кои една наградена демо платформа во Стокхолм неодамна. Таниел, дали ова што го работиш и науката воопшто, во кој степен е применливо и корисно во животот, во шесење, во технологијата, во пракса? Во секој случај, знаеме телекомуникациите колку брзо се движат напред.
Јас истражував една област која што е бежични и мобилни комуникации. Знаеме колку напредуваат бежичните и мобилните мрежи. Додека пред 10 години имавме 2G, сега поминуваме на 4G. Значи 4G е во целосна употреба и работиме на истражување за 5G. Сведоци сме дека истражувањата во бежичните и мобилните мрежи се движат премногу брзо. Има ли според тебе интерес од индустријата, од компаниите за она што го работат научниците и младите и повозрасните? Дефинитивно дека има интерес. Во нашата држава не до толку, затоа што немаме компании од тека секторот кои што работат research and development. Кај нас во Македонија не, но на Западот премногу. Најдобриот млад научник за 2014 година беше примен и од ректоратот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев, при што ректорот изрази подготвеност и отворени врати на Универзитетот Гоце Делчев за ангажирање на најдобрите млади научници во државата. Абе, телефонот ми снима мене цело време, али ај ми кам ти камера ва да ми снима. Не, знаеш ка се снима телефон? Знам бе, па мојот службеник цело време си ми пичен. Ај, готово ле? Данијел, дој. Значи, и онда ке биде у кадрот? Да, 20. Ајде, ајде.
Ректоре, денеска кај вас е најдобриот млад научник за 2014 година, што според вас значи не само ова посета од 2014 на најдобриот и воопшто ова пракса на наградување на најдобрите научници?